раководството на Македонскиот центар за меѓународна соработка, МЦМС, е независно раководство кое што соработува со сите политички субјекти, соработува со сите институции, локални, државни и слично, и апсолутно е кредибилно и тие дадоа своје наративно објаснување за кое што го ставија својот подпис. Финансирањето е апсолутно независно, значи меѓународно е финансирањето и слично, и не е нешто ново. Јас ви кажав, впрочем, и на последната седница на пратенички прашања, колку ќе биде разликата помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ, ќе биде меѓу 60.000 и 120.000. И тоа ќе се случи. Се додека се вакви политиките, се додека се вакви ставовите на политичките партии, се додека се вакви резултатите, се додека ги држи сеќавањето на граѓаните какви биле во минатото, резултатите какви се сега резултатите, тоа е неповитен факт и секоја анкета ќе го потврдува тоа. Како одминува времето, одреден дел разочарани гласачи за владеачките партии, пред се за СДСМ, ќе се вратат, ќе гласат заради тоа што се ежат од помислата дека ВМРО ДПМН може да е на власт. Фала Богу, државата ни е транспарентна, слободна, демократска, се се знае. Граѓаните знаат се, знаат што ќе се случи ако превагнат да променат оваа владеачка гарнитура, која што има и свои слабости, нормално дека има. Секоја има и ова има. Само партискиот рейтинг и интерес го интересираше вашиот лидер. Ништо друго. Препознавам многу помеѓу подржувачите на ВМРО ДПМН, помеѓу актуелно раководство на ВМРО ДПМН, поранешно раководство, пратеничка структура. Препознавам и јас и граѓаните дека сите не се согласуваат со ваквите ригидни и неодговорни и несериозни ставови. Заради тоа што на крајот постоиме заради државата. Граѓаните ќе не менуваат, ќе не носат на власт и слично. Државата мора да оди напред, не се враќа назад. Со одлука да се промени актуелната влада, го кажувам само тој аспект. Сето тоа значи нови кавги со соседите, нови кавги дома. Повторно кавги помеѓу младите од различни етнички заедници, сето тоа тоа го носи. Нека прифати една изборна единица, бе, Мицковски. Ќе се договориме. Суштината? Исто да го правите. Не, не. Треба ли да ја опоменам? Суштината? Не бега заедно од ништо. Ниту сум венчен, ниту мојата амбиција, аспирација да бидам пратеник. Мојата амбиција, аспирација, јас се соопших пред граѓаните. Барам чист мандат, каде што се решени крупните проблеми на држава, каде што интеграциите се заокружена работа, да покажеме вистинска трансформација до крај дома и економски просперитет на држава. Неам дилеми, растеретен политичар сум и окото не ми трепнува. Само тоа треба да го разговарам со Мицковски. На првата прилика јавно, јас и тој може да донесеме одлуките комплетно што се однесува до нас. Не шпицен, реков и лево и десно крило. Какво крило сака такво, сака шпиц, шпиц. Што сака тоа ги играм. Немам проблеми никакви.